človek optimizmot. Najgolimoto zadovoljstvo завършената задача. Най-мощната сила – верата. Най-потребните същества – родителите. Най-убавото отце – любовта. Майка Тереза. Безплатно емитување. Врз основа на член 84 од Законот за општата управна постапка, Службен висник на Република Македонија број 124 низ 15, Управата за јавни приходи објавува јавен повик за уредна достава на решенија за присилна наплата на радиодифузна такса. Се повикуваат обврзниците кои должат радиодифузна такса, наведени во листата објавена на веб страницата www.uip.gov.mk/mk/otvoren